Смртни случаи и повреди на работно место сѐ уште присутни во Македонија. Информациите за истите се добиваат преку медиумите кои случајно биле на местото на настанот, од билтенот на МВР или анонимна дојава од колега на повредениот или починатиот. Официјални извештаи од соодветните институции за соодветна основа за согледување на реалната состојба нема. И Македонското здружение за заштита при работа во вториот квартал на годинава забележало 52 несреќи што се случиле на работното место со четири загинати работници, наспроти ланските 60 повредени и шестмина загинати, токму од вести објавени во пишани медиуми во земјава. Апелите за вложување во работниците, во заштитната опрема за истите, за проценката на ризикот на работното место ги има постојано, но работодавачите полека стануваат свесни. Постепено малце културата на работодавачите оди во нагорно ниво, почнуваат веќе да се грижат за работниците, затоа што и тие му го носат главниот профит во компанијата и земаат во обзир да не дојде до нивно разболување или да го немаат во наредниот ден како работник. Меѓутоа, за штедење на работници се штеди, значи нема број на работници доволно за да може да се прави нивна замена, кој ако во дадениот момент едниот треба да одмора па да работи друг, за да се постигне потребниот ефект во работата. Во април оваа година имало три смртни случаи, еден помалку отколку во истиот месец од 2016 година. Еден случај имало и во мај годинава и во мај лани, а за разлика од јуни 2016 година, кога имало еден смртен случај, во јуни годинава не се забележани истите.